Оваа акредитација се акредитирани четири методики, од кои две методики се на опасни вируси во растителниот материјал, а додека две методики се акредитирани за производите за заштита на растенија. Значењето на акредитацијата на овие методики за растителните вируси е тоа што овие растителни вируси ги напаѓаат производите во оранжериското производство, во стаклениците, ги напаѓаат доматите, раноградинарските култури, тутунот и семенскиот компир. Значајно за тоа е што со раното дијагностицирање, брзо откривање на овие вируси се добива во брза реакција и до брзо интервенирање, за да не дојде до проширување како на карантинските болести, така и на економски штетните болести. Со заштитата на, односно со акредитирањето на двете методики во производите за заштита на растенија, со тоа се добива поефикасна контрола како на увозот на границите, така и на самото место на апликација, така и во аптеките, каде што се контролира активната материја, нејзината содржина, нејзините својства, а тоа допринесува пред се за намалување на апликации на терен и со тоа се заштитуваат како животната средина, така и човечкиот организам. Значи, тоа е она еден научен аспект, еден научен приод на оваа акредитација. Со тоа стануваме конкурентна на пазарот лабораторија, конкурентна и со другите лаборатории во Европската Унија. Исто така, со оваа акредитација може да се задоволат и некои економски ефекти. Од економски аспект можеме да кажеме дека со ваква контрола, со вакво лабораториско работење, значи, се намалува потрошувачката на земјоделскиот производител за потрошувачка на финансиски средства за вакви анализи во други држави. А исто така и на ниво на држава се намалуваат финансиските средства што би се давале дополнително за анализа на овие продукти и репроматеријали надвор од земјата. Овде не застануваме со оваа акредитација, ние се повеќе и повеќе ќе приложуваме методи, ќе ги следиме светските трендови, ќе ги следиме интернационалните трендови, ќе работиме по ЕУ директивите и регулативите и ќе одиме на, имаме зацртано неколку цели, што ќе одиме пред се на заштита на животната средина, на заштита на здравјето на човечкиот организам и на животните. Исто така, тоа е многу битно за добивање на безбедна и здрава храна. Од оние европски земји што се членки на Европска Унија, односно тие поранешните југ простори, ние сме некаде дури 50, 60 до 50% пониски. Во Македонија имаме лабораторија акредитирана за две методи, што е единствена во Југоисточна Европа. Не само сознание за нашите корисници на оваа лабораторија од аспект на намалување на финансиските трошоци, туку и сознание да овие методи се користат од корисниците во регионот, со што би се допринело и во обезбедување на средства за нејзина одржливост на оваа лабораторија, како и, како што рече директорката, во нејзино усовршување, како техничко, така и освојување и акредитирање на се поголем број на методи за испитување.